Сакам да искажам благодарност до граѓаните на Карпош за разбирањето и трпението што го имаа во изминативе година и пол, затоа што штедевме на осветлувањето и заштедивме средства со кои што овие денови успеавме, значи, пред новогодишните празници, да веќе промениме 1170 светилки со, тоа ќе биде со лед осветлување, согласно тендерот кој што го направивме и набавката која што направивме, значи, за ново осветлување, лед осветлување, даваме некаде околу 84 милиони денари. До новогодишните празници, значи, ќе бидат поставени некаде околу 1200 светилки, а продолжуваме по новогодишните празници и целиот проект ќе го завршиме со све целата автоматика, со све сите ормари и така натаму што е потребно некаде до април месец, што значи дека ќе може осветлувањето да работи и да функционира на повеќе режими, каде што ќе можеме дополнително да имаме заштеда, но во исто време можат граѓаните да се уверат тамо каде што веќе ги поставивме лед светилките, колку е подобрено осветлувањето и каков подобар квалитет добиваат граѓаните со ова наше ново осветлување, но во исто време со заштедите што ги направивме, колкав поголем бенефит ќе има за сите граѓани на општина Карпош.